За прв пат, минималната плата е договорена без социјален дијалог, без учество на работниците. Резултатот? Покачување од срамни 1800 денари, далеку од потребното и далеку од она што го заслужуваат работниците. Истовремено, власта не го почитува ниту општиот колективен договор, не ги зголемува платите во јавниот сектор согласно методологијата во истиот. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија не отстапува. Ќе продолжиме да се бориме за поголеми плати за работниците. На денешната собраниска седница е законот за ослободување од плаќање придонеси за зголемени плати поднесени од пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата. Со оваа мерка, платите може да се зголемат од 3000 до 15.000 денари. Компаниите ќе бидат ослободени од плаќање придонеси за зголемениот дел. 400.000 работници со плата до 65.380 денари ќе добијат повисоки плати. Ги повикуваме сите пратеници кои се на страната на граѓаните, на страната на работниците, да гласат и да го поддржат ова законско решение.